Добар ден, драги ученици! Добре дојдовте на денешниот онлайн час по предметот Историја за учениците од седмите оделенија. Тема на денешниот час е Македонија во развиениот и дотниот среден век. Наставна единица потпаѓање на Македонија под османлиска власт. Или поконкретно ќе зборуваме за владењето на кралот Марко и потпаѓањето на Македонија под османлиска власт. Очекувани резултати. Ученикот ја сваќа улогата на крал Марко како заштитник на македонскиот народ. Ученикот го објаснува потпаѓањето на Македонија под османлиска власт. За следење на овој час ќе треба да подготвите молив и тетрадка. Во секој момент може да го запрете видеото, да ги запишете забелешките и потоа да продолжите да го следите видеочасот. Пред да почнеме со обработка на новото наставно градиво, ќе се потсетиме на дел од наставното градиво обработено минатиот час. Или ќе се обидеме да дадеме одговор на прашањето кој бил кралот Марко, што знаеме за него. Во вашите тетрадки запишете ги одговорите. Мислам дека успешно одговоривте на поставеното прашање, но сепак да одговориме. Кој бил кралот Марко? Кралот Марко по смртта на Волкашин го наследил Прилепското кралство. Кралот Марко бил независен владетел. Ковал своји сребрени монети, имал своја дворска канцеларија, градел и обновувал цркви и манастири. А сега може да преминеме на првиот дел од новата наставна лекција или да видиме какво било владењето на кралот Марко. Имено, кон крајот на 14-тиот век, кога на чело на османлискиот престол дошол султанот Мурад I, започнале османлиските освојувања на Балканот. Први на удар се нашле источните владења на серската држава, државата на Јован Углеша. Јован Углеша, гледајќи опасноста од осмалиите, ги повикал соседните христијански владетели заеднички да се организираат и заеднички да го запрат напредувањето на осмалиите. Но на неговиот повик единствено одговорил неговиот брат Волкашин, кралот на Прилепското кралство. Волкашин дошол и заедно со Углеша ја организирале одбраната на реката Марица. Најжестоката битка, најжестокиот удар со османлиската војска се случил кај местоста Черномен, по течението на реката Марица, ноќта на 25 спрема 26 септември 1371 година. Во оваа битка, браќата Волкашин и Углеша храбро се бореле со својата 6000 војска. Во оваа битка, браќата Волкашин и Углеша храбро загинале. По нивната смрт, на чело на Прилепскиот престол застанал кралот Марко. Кралот Марко не учествувал во битката кај Марица. Кралот Марко бил еден од четворујцата синови на Волкашин. По смртта на Волкашин тој го наследил престолот на неговиот татко. Веднаш, гледајќи опасноста која што доаѓа од осмалиите, почнал да преговара слично како неговиот трико со соседните христијански владетели заеднички да се заштитат од осмалиите. Но и овој пат не успеал да склопи договор со кој што би успеал да го запре осмалиското напредување. Поради тоа, кралот Марко бил принуден да почне да преговара со осмалиите, да им прави отстапки, па дури на крајот да стане нивни вазал, односно да стапи во вазален однос со осмалиите. Што значи тоа? Осмалиите му дозволиле да владее со својата територија, но за возврат бил принуден да плаќа данок на осмалиската држава и да оди во Осмали, да го поддржува султанот во неговите походи заедно со своја војска. На крајот може да заклучиме дека кралот Марко се обидел да ги обедини христијанските владетели за заедничка борба против осмалиите, но во тоа не успеал. Кралот Марко правел отстапки и стапил во вазален однос со осмалиите. Бил принуден да плаќа данок на осмалиите и со своја војска да го придружува султанот во војните
кои што ги води. На крајот на првиот дел имаме една задачка која што се состои од тоа да одговориме на 3 прашања. Кога се одиграла и како завршила Маричката битка, кој го наследил престолот на Прилепското кралство, што бил принуден да направи кралот Марко да го заштити македонскиот народ. Во вашите тетрадки запишете ги одговорите. Мислам дека немавме проблем околу одговарањето на прашањата, но сепак да ги понудиме одговорите. Првото прашање: кога се одиграла и како завршила Маричката битка? Маричката битка се одиграла на 25 спрема 26 септември 1371 година со победа на осмалиите. Второто прашање: кој го наследил престолот на Прилепското кралство? Кралот Марко го наследил престолот на Прилепското кралство. Трето прашање: што бил принуден да направи кралот Марко да го заштити македонскиот народ? Кралот Марко бил принуден да прави отстапки кон осмалиите, да плаќа данок и да стапи во вазален однос, односно со своја војска да учествува во осмалиските походи. А сега може да продолжиме понатаму. Преминуваме на вториот дел, или потпаѓањето на Македонија под османлиска власт. И покрај тоа што кралот Марко стапил во вазален однос со осмалиите, и покрај тоа што тие му дозволиле да управува со својата територија, осмалиите започнале да ги освојуваат македонските градови. Па така, прв на удар се нашол градот Прилеп, потоа бил освоен градот Битола, потоа биле освоени рудниците во Кратово и освоен градот Кратово, на крај бил освоен градот Скопје. Во такви услови, кралот Марко и понатаму бил принуден да учествува во освојувачките походи кои што ги водат осмалиите. Во еден таков поход кон Влашко, во познатата битка кај Ровине, која што се случила 1395 година против влашкиот војвода Мирче, кралот Марко загинал. Но, пред да загине, кралот Марко изјавил: јас велам и го молам Бога да им помогне на христијаните, а јас нека бидам прв меѓу мртвите во оваа битка. Така и се случило. Кралот Марко, уште на почетокот на битката, загинал. Како одговорен и храбар владетел, кралот Марко станал вазал со цел да го заштити македонскиот народ од османлиските грабежи и насилства. Како последен македонски крал, народот го воспеал во многу песни. По смртта на кралот Марко и деспотот Константин Драгаш, Македонија целосно потпаднала под османлиска власт. На крај, да погледнеме неколку фотографии и да ги изанализираме. Што може да заклучиме од фотографиите и од она што го слушнавме досега? Верувам дека дојдовте до заклучокот дека кралот Марко имал борбен дух и бил заштитник на народот. Загинал да ги заштити христијаните. Загинал во битката кај Ровине 1395 година, пошто целата територија на Македонија потпаднала под османлиска власт. Дојдовме до крајот на новата наставна единица. Се надевам дека е јасна. И на крајот имаме домашна работа. Користејќи го дадениот линк, опиши ја Маричката битка и доаѓањето на Марко на чело на Прилепското кралство. Втората задача е да одговориме на прашањето по кој настан Македонија потпаднала под османлиска власт, и третото задолжение истражи и прочитај некоја епска песна за крал Марко и објасни во тетратката како го гледаш ликот на кралот Марко.